За кривичните пријави на полицијата против неколку мина раководители од РЕК Битола и истрагата што се води за настани од пред неколку години, министерот Конјановски не дава изјава со цел да не биде сватено тоа како притисок врз судството. И ние политичарите и сите останати медиуми во државата, покрај тоа што имаме одговорност кон граѓаните, имаме одговорност обществена кон сите институции и затоа мислам дека коректно е да се воздржуваме некогаш во коментар или коректно е да даваме вистините изјави. Јас со денешната изјава нема ништо ново да кажам, освен тоа дека не сакам да правам дополнителни притисоци со изјави кон јавноста, кон обвинителството, кон судството. Ваквите информации според него се тенденциозни и со некаква намера отидоаѓале само од еден медиум кој во серијал пишувал за тоа. Од друга страна, гледаме 4 до 5 дена серијал од вакви активности од еден медиум. Нормално, последно вакво прашање денес, очекувам тој серијал да има и нов продолжеток, нова денешна епизода. Гледаме како само на еден медиум од сите медиуми, само на еден новинар од сите новинари, иста вест оди на телевизија 5 дена. Разликата е во тоа што еден ден третата реченица е прва, другиот ден втората реченица е трета, третиот ден првата реченица е четврта. Денес очекувам четвртата реченица од тој од таа епизода денешна да биде прва. Тој вели дека остава на судот и обвинителството без надворешни притисоци да се испитаат работата.